Последен е најкој со сите обвинети и првостепено осудени на затворски казни за кривични дела сторени на локалните избори во 2013-та, Сашо Мјалков. По жалбата и обраќањето на четворицата негови адвокати побара од апелацискиот суд укинување на неговата затворска казна од 3 години, за која се жалеше дека била изречена на само неколку прислушкувани разговори во кои зборува со Мендух Тачи, лидерот на ДПА. Јас верувам дека ќе донесете правична одлука, бидејќи верувам во вашиот судски интегритет. Моите бранители ги опфатија сите аспекти од формален карактер и ги изнесоа сите наводи со кои не се согласуваме, а се наведени во пресудата. Мендух Тачи, кој исто како Мјалков доби 3 години и 2 месеци затвор, не дојде за лично да ја обжали пресудата, но затоа неговиот сопартиец и поранешен член на Државната изборна комисија, Бедредин Ибрими, рече дека гласал во комисијата по собствено убедување, обвинувајќи ги обвинителите на СЈО дека сокриле разговори меѓу него и Тачи, во кои добил подршка да гласа по собствено убедување. Но тој разговор, чесен суде, се крие. Ми се јави господинот Тачи трипати, а јас еднаш му кажав дека ќе гласам по законот. Потоа не му кренав. И третиот пат му одговорив. А тој ми кажа да гласам по законите и моите принципи и убедувања од фактичката ситуација. Е, тие разговори се кријат и не се објавуваат. Од тук и Брими како споредба го спомена преслушуваниот разговор помеѓу Радмила Шекирински и Фатмир Бесимио Дуј. Неодамна објавено дел чека во кој Шекиринска бара членот на Дуј во ДИК да гласа принципиелно. СДСМ имале два члена во комисијата, а третиот обезбеден глас е неговиот, вели за себе и Брими, обидувајќи се пред судот да докаже дека сите одлуки ги носел самостојно и принципиелно. Неговиот колега, обвинет и осуден во Титаник 2, Владко Сајковски, својата жалба ја објасни пластично, демонстрирајќи колку неправилности имало во образецот на избирачкиот одбор во Струмица, зашто по долга дебата, поранешното мнозинство во ДИК, сега осудено, гласало да се прегласува. Новоназначената обвинителка Сонја Симовска, откако ги чу, веднаш ги отфрли наводите на одбраната дека обвинението е постаро од рокот од 18 месеци, а се осврне и на материјалните докази со кои се докажало вината во овој случај, иако последниот збор ќе го има апелацискиот суд. Според пресудата на кривичниот суд во март 2013 година, како директор на УБК Мјалков го искористил своето реално влијание и му кажал на Тачи да му наложи Небрими да гласа во ДИК за поништување на гласање во Струмица во корист на кандидатот за градоначалник на Струмица на ВМРО-ДПМН Васил Пишев, иако изборите и резултатите биле чисти според тврдењата на обвинителката на СЈО Фатиме Фетај.